Сајм за вработување, практиканство и стипендии на Техничкиот факултет во Битола. За ректорот Неделковски, фактот дека училницата е полна со студенти и фирми кои најголем дел се приватни, зборува за квалитетот и потребата од нивните студенти. Ако приватни фирми одлучиле дел од својот кадар, претежно инженерски, да го ослободат еден или два, три дена, да ги подготват овие штандови, нивните презентации, да дојдат тука со нашите студенти, тоа значи дека го ценат Техничкиот факултет и универзитетот, и во нашите институции, нашите факултети гледаат извор за квалитетен кадар. Инако, вели тој, нема сила која би мотивирала еден приватен бизнисмен да издвои дел од времето, да издвои средства за да дојде на еден факултет. Тоа е само квалитетот и потребата. Тука затоа ги повикувам и помладите колеги, средношколците, да ова им биде пример и добра пракса, да видат дека со запишувањето на нашиот универзитет, во случајот на нашиот технички факултет, не треба да се, ако добро ги совладаат вештините и знаењата што ќе им ги дадат професорите, дека не треба да се грижат за своето вработување. Домакин е една од најстарите и најголемите единици на Битолскиот универзитет, Техничкиот факултет. Го организира вториот поред сајм за вработување, практиканство и стипендии, настан кој што прераснува во традиционален и кој што секоја година ќе го осмислуваме и избогатуваме со нови содржини. Сајмот за вработување, практиканство и стипендии е значаен за компаниите, за студентите, за учениците, односно матурантите, и секако за нас, за факултетот, односно за универзитетот. Зошто? Затоа што сајмот е една добра можност компаниите да го презентираат своето портфолио, својот дел од работење, технологиите кои што ги имаат применето и секако можностите кои што ги нудат на студентите и на инженерите. Можност представува и за самите студенти одблиску да прашаат она што ги интересира, а секако и за самите ученици кои што имаат можност да оформат својата слика за што е она што ги очекува после дипломирањето. За значењето на ваквите сајми зборува и студенти од повисоките години. Сега нашиот сајм е многу од големо значење за нашиот факултет, се држи во втора година поред, каде што е подобрува соработката помеѓу компаниите како и нашите студенти. Односно, овој сајм не нуди практиканство, стипендирање, а потоа и вработување на студентите кои студирале тука на нашиот факултет. Ние лично не ги знаеме по старите генерации, но професорите ни имаат кажувано примери за многу студенти, до дипломци, магистранти кои што успеале да најдат работа баш преку ваквите настани. Огромна можност е. Мислам дека секој студент, па дури и средношколците, ете конкретно за техничките науки, мислам дека треба да ги посетуваат ваквите настани. На сајмот учествуваат 30 фирми, невладини организации и кредо центарот на Универзитетот Свети Климент Охридски.